Почитувани новинари, почитувани граѓани. Економските политики на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија даваат реални и видливи резултати. Ја извлековме економијата од минус. Стапката на раст бруто домашниот производ сега е 3,5%, а пред 2,5 години беше минус 1,8%. Стапката на невработеност сега е на рекордно ниска стапка од 17,1%, а работа најдоа 60.000 лица. Раста довербата на инвеститорите во македонската економија, што се гледа и со растот на берзанскиот индекс МБИ-10 од 104% за периодот од 2016 до 2020 година. Овој индекс имаше пад од цели 19% за периодот од 2011 до 2016 година. Ветивме и го одржуваме зборот за силно вложување во домашните компании. Со доаѓањето на владата на СДСМ, за 50 пати е зголемена поддршката за компаниите од Фондот за иновации и технолошки развој. Во 2019 година, преку инструментите на Фондот, беа поддржани 314 компании со вкупно 57 милиони евра. За споредба, во 2017 година, преку Фондот, биле поддржани само 30 на компании и тоа со околу 1 милион евра. Истовремено се забележува вистински пресврт во работењето на компаниите поддржани од Фондот за иновации и технолошки развој. Тие бележат просечен раст на добивката од 60%, просечен пораст на приходите од 50%, зголемен број на работници за 27% и покачување на просечните плати за 40%. Поддршката што се дава преку овој фонд на младите им праќа порака да останат тука, во нашата држава, и да не чекаат да се вработат, туку да отворат своја фирма и да ги реализираат своите бизнес идеи. СДСМ донесе измена на Законот за трговски друштва и сега ќе може да се основа фирма со само 1 евро. И препорачувам на младите да се охрабрат и да ги осварат своите бизнес оништа тука, бидејќи и тука може да се успе. Почитувани, со мерките и политиките насочени за помош на компаниите и релаксирање на условите за работа, ќе продолжим и по 12 април. На прав пат сме. Благодарам.